Бугарските царевници ќе ги праќаат на проверка 15.000 дивидија предизборен материјал на виножито во Бугарското Министерство за култура. Последната информација која им била кажана на членовите на виножито е дека можеби на цединјата има материјал со кој го кршат законот за авторски права. Не ни ги пуштат, не ни ги дават уште. Користат некои типични процедурални трикови. Ама се гледа дека чисто позадината е политичка. Некои материјали кои не би ни било дозволено да ги ние користиме, би биле материјали од некои филмови, од некои новинарски куќи, од некои телевизиски станици. Иако на неколку наврати се обидовме да разговараме со началникот Герински, кој е одговорен на бугарската царина, сепак не успеавме да го добиеме. Неговата секретарка постојано ни велеше дека не е во својата канцеларија и дека тој ќе не побара. Ако е дошел, тој ќе ви сврже. На членовите од виножито им било кажано дека материјалите ќе бидат преведувани деновиве и оти ќе им се јават кон крајот на неделава да им соопштат дали ќе им ги вратат или не. Од виножито пак најавуваат, доколку не го добијат предизборниот материјал, во четврток излезат на политички демонстрации пред бугарската царина. Веќе пети ден остануваат запленети 15.000 дивидија собственост на виножито кои бугарската царина ги блокираше на граничниот премин Кулата на грчката граница. Најновото образложение на бугарските гранични власти е дека партијата на македонците нема авторски права за видеоматериалите кои виножито планираше да ги користи како предизборен материјал за изборите за Европарламентот закажени на 7 јуни. Представници на виножито и денеска преговара со бугарските цариници. Доколку дивидијата не бидат вратени до четврток, виножито планира нови активности. И за да не даје образложение дека работата е само процедурална, верно, пошто треба да се провери да не се прекршува законот за авторските права. А тоа ќе треба да го испита една комисија од Министерството за култура. Се види дека тоа е политички мотивирано, чисто и јасно, пошто беа собрани многу луѓе таму од разни служби. И просто ние им кажавме, ако тоа не материјалот не го примеме за ден-два, до четвртокот, после ќе ни дадете прилика ние да направиме еден друг материјал пропаганден, политички тука, еден политички хапенинг во пред царината бугарска. Фабриката во Софија, каде се печатени дивидијата пред неколку дена, испратила соодветни потврди за авторските права, врз основа на кои виножито ги печатали изборните материјали. Сепак, според образложението на бугарската царина, тие можат да бидат вратени само со специјална дозвола на Комисијата на Бугарското Министерство за култура. Ми рече, направите добро, направите една молба, за да може да ја примете назад дивидијата. Ние таму па направивме, а тај Егосаутот ми рече, добро, началникот в момент не е тука главниот началник, а тој ќе дое, ќе се врати тука на работа од 4.5 до 5. Ние ќе вачетаме од 4.5 до 5. Добро му велиме, не е проблема за 2-3 сутки, се враќаме во 4 сатот во пунктот, во границата. Ми одговарат, не може да го намерат кај началникот, а треба утре па да дојдеме. Гледате последните денови, од сите страни, координирано, сите медиуми во Грција, од сите представници, од сите партии, од грчките партии, во медиумите, во весниците, сегде, гледате еден гневен напад против зелените, ради тоа што тие зелени имат тесна соработка со виножито, со членове на виножито. Се јавува во грчките медиуми како доказ дека и зелените се антигрчки, антинационални елементи, немој да гласате за нив.